Утрински стихови од Библијата. 18 јануари. Да се радуваме на врвната љубов кон Бога. Ако се вратиш покаен кон Семоќниот, ќе бидеш утврден наново. И ако ја отстраниш неправдата од својот шатор, да, Седржителот ќе биде твоја радост и ќе го издигаш лицето кон Бога. Јов 22, 23 и 26. Љуби го Господа, својот Бог, со цело свое срце, со сета своја душа, со сите свои мисли. Ова е првата и најголема заповед. Првите четири заповеди не оставаат простор за одвојување на чувствата од Бога. На ништо не му е дозволено да го дели или да добие дел од нашето највозвишено задоволство и радост во Него. Сето она што предизвикува нашите чувства да бидат поделени и ја одзема од душата врховната љубов кон Бога, поприма облик на идол. Нашето телесно срце сака да се држи до своите идоли и тежнее да ги носи со себе. Но ние не можеме да напредуваме сѐ додека не ги отстраниме, бидејќи тие не одвојуваат од Бога. Кога би мислеле за Бога само онолку колку што имаме докази дека Тој се грижи за нас, тогаш Тој секогаш ќе биде во нашите мисли и ние ќе уживаме да зборуваме за Него и да го славиме. Ние зборуваме за поминливите работи затоа што се интересираме за нив. Ние зборуваме за нашите пријатели затоа што ги сакаме. Нашите радости и нашите таги се поврзани со нив. Сепак, ние имаме неизмерно повеќе причини да го љубиме Бога отколку нашите земни пријатели. И би требало да биде најприродна работа на светот Него да го ставиме на прво место во нашите мисли, да зборуваме за Неговата добрина, да раскажуваме за Неговата сила.